Почитувани претставници на медиумите, паралелно со изградбата на планираните проекти од инфраструктурен карактер, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата подеднакво внимание посветуваат и на заштита на животната средина. Во таа насока се нашите заложби за доизградба и комплетно уредување на градската река во делови каде тоа досега не е направено. Ново минор и мајор корито ќе се гради на потегот од печатницата Слово до вкрстување на речното корито со улица Јоска Јордановски, каде е предвидена изградба на мост за моторни возила. Проектот за уредување на коритото на градската река го опфаќа и делот од населбата Димо на Редникот до населбата Сточен пазар. Она што треба да се потенцира е дека покрај инфраструктурното уредување на речното корито, во тек е изградба на новиот кеј Први мај од мостот Димо на Редникот до новиот мост на улица Трајко Николовски во должина од 650 метра. На тој начин, овој долго запоставуван дел од градот конечно ќе добие урбан лик, со што ќе биде реализирано долгогодишното барање на жителите на Бончејца, но и останатите населби од градот по течението на градската река. Исто така, решение имаме и за Дабнички канал. Го решаваме проблемот со делумно изградено речно корито, кое ќе биде целосно исчистено од дивата неурбанизирана вегетација. Заедно со јавните комунални претпријатија, ставаме ред во нерегулираните фекални приклучоци, кои заедно со фрлањето отпад во реката претставуваат потенцијална опасност од ширење на зараза. После уредувањето на речното корито, во втората фаза следува изградба на заштитен зид на кејот кој ќе биде хортикултурно уреден со урбана опрема, канделабри и содржини корисни за локалното население. Почитувани граѓани, остануваме посветени на заштитата на животната средина. Ја продолжуваме бескомпромисната борба за чиста и здрава околина. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата го нудат најдоброто за општина Прилеп. Благодарам.